Најчесто првата работа која сакаа да ја направат од кога нашите бачалбари ќе се вратат до отстранство е посетата на стоматолог. Ги лекуваат, пломбираат или вадат расипаните заби, бидејќи овде за оваа стоматолошка услуга се плаќа 5 до 10 пати помалку отколку во Германија, Швајцарија и Италија. Токму затоа стоматолозите во Кочанско-Веничкиот регион најмногу работа, односно клиенти имаат во јули и август. На забар одат поединци, но и цели семејства, со цел да се искоригира се што е необходно за да издржи до наредното доаѓање. Дури кога има посложени случаи, пациентите специјално доаѓаат по неколку пати од земјата каде што работат, за да им се изработи вештачка вилица, некаква операција или премостување. Ако во ова дело државата стоматолозите се ангажирани, кога тука се пачалбарите во Гевгелија, например, работа имаат преку цела година, затоа што грците се постојани муштерии. Гевгеличани велат дека стоматолошки ординации никнуваат како печурки по дошт и дека за сите има работа. Оние кои гледаат подалеку се шират во клинички центри, во кои ангажираат стручњаци за комплексно негување и лекување на забите и примена на нови стоматолошки достигнувања. Ваквата ситуација наведува на размислување за развој на така наречен стоматолошки туризам. Нешто по примерот на банскиот, да се привлекуваат европијаните да доаѓаат во Македонија за квалитетен третман на забите, а престоја да го искористат да ги посетат туристичките места, споменици и други природни редкости со кои Македонија изобилува.